Денес се наоѓаме на улица Даме Груев, која е само уште една потврда за недомаќинското работење на ДПМНЕ. Цели три мандати Талевски воопшто не водеше сметка за ниту една споредна улица. А за оние главните на кои се работеше, веќе се уништени поради неквалитетна изведба. Жителите на оваа улица 12 години добиваат само лажни ветувања и ништо повеќе. Им претстои долга зима, која уште повеќе ќе им го отежни функционирањето со ваква стара и лоша инфраструктура. Овој дел од градот е еден од нашите приоритети. И покрај инфраструктурните решенија, имаме и многу други важни проекти за местната заедница Даме Груев, меѓу кои се зголемување на зелените површини, обнова на паркот Кајнак, реновирање и асфалтирање на улиците од населбата Мал Париз. Затоа, време е да се чуе гласот на народот, на сите оние кои имаат проблеми, на сите засегнати граѓани. Време е да се работи чесно, време е за живот во Битола.